Ме праша. Се создал тој каменот околу брегот и песок околу брегот. И како се изградени органите, како може да биде сместен таму во тие органи. А вие, како едни мали истражувачи, ви имавте за домашна задача да истражувате. Значи, градбата на органите за излачување кај животните, како и нивната улога. Од вашето истражување ќе можеме да ја информираме ученичката за градбата и улогата на системот за излачување, а и како се создава, значи, најсфрлање штетните течности од телото во надворешната средина. Со материја и вишокот на минерални соли, вишокот на вода, значи, и штетни отровни материи, кои што има отровни материи, значи, кои што треба многу брзо да се отстранат од организмот, бидејќи предизвикуваат травоење на организмот. Вие имате, еве, одредено време, имате на масата работни задачи. Според тие работни задачи ќе постапите како да ја сработите работата на час. И напиши. Систем излачување. Системот за излачување е органски систем чија што функција е излачувањето на штетните материи од организмот, а овие материи се излачуваат преку повеќе различни патишта, како на пример преку мочта, преку потта. Типично најусовршени се бубрезите како органи за излачување. Тие се среќаваат, бубрезите, кај повеќето организми. Кај рибите системот за излачување е претставен со парни бубрези сместени во двете страни на грбетот, како и две издолжени ленти со темно-црвена боја. Секој бубрег преку мочеводен канал е поврзан со мачниот мех. Преку изводен мочен канал, мочта се исфрла надвор низ отвор кој се наоѓа зад аналниот отвор. За бубрезите кај рибата. Бубрезите на рибата се вертикални линии и се протегаат низ долната страна на гробучките. Еве го мочен мех, еве го долниот мочен канал, зад аналниот отвор се наоѓа отворот на мочниот канал. Организација на презентацијата е се. Најголем дел од идеите имаат логичен распоред и разбран е поголемиот дел од материјалот. Добро. Другите дали се сложувате? Да. Системот за излачување кај жлатоземци вклучува издолжени црвено-кафеникави бубрези кои се наоѓаат во телесната празнина. Странично излачување кај влечу, кај змија, поточно. Двата бубрега на змијата се распоредени така што левиот лежи зад десниот. Се други животни третираат мочна киселина. Тие многу добро, одлично. И јас мислам така, многу добро изработена презентација. Важните работи се кажани, бубрегот го пронашле, еве има истражено и кожата како кожна покривка, еве може. Добра организација на презентацијата. Голем дел од идеите имаат логичен редослед и разбран дел од Разбран е на микроскопот. Е, сега ќе ви поделам јас после ќе ви дам презентација. Нели, Кристина, на се? Значи, да ги заокружите точните одговори. Готови сте? И да видите колку вие сте точно одговориле. Еве се, напишете долу дали ја имате совладано лекцијата, дали делумно или не ја имате совладано лекцијата. Значи, првото прашање вода, второто е мочниот канал, третото е да, четвртото е не, петтото не и шестото да.